Ректору излезе новиот конкурс за упис на студенти во наредната академска година. Кои се новините, што е специфично во овој конкурс кој што се реализира практично во најспецифични услови како постои универзитетот? Јас би сакал најпрве да се обратам до завршените средношколци и завршените и матуранти од средните училишта во нашата држава и да ги известам дека конкурсот за запишување на студенти на прв циклус на студии на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е отворен и дека електронската платформа за електронско пријавување на идните студенти на универзитетот од 1 јули ќе биде активна и на неа ќе може да пристапат сите наши заинтересирани идни студенти кои сакаат своето образование да го продолжат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Оваа година конкурсот е малку намален во своите бројки на места што постојат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и тие изнесуваат негде околу 3080, меѓутоа за нас како универзитет сметаме дека тоа е доволна бројка и сметаме дека доколку ние оствариме негде околу 2000 студенти запишени на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во прва година, за нас ќе биде тоа релативно голем успех. Сепак треба да спомениме дека оваа година е специфична по она што се случува не само на нашиот универзитет, него на сите универзитети во поглед на глобалната пандемија од COVID-19 и мислам дека тоа е предизвик за сите универзитети, секако и за нас и секој ќе биде предизвик и за самите уписи во прва година на учебната 2020-2021 година. Затоа ние сакајќи да одговориме на самата криза во поглед на тоа дека има многу ограничувачки мерки во поглед на движењето на младите, на студентите, на движењето, на нивната, да кажеме, социјална дистанца што треба да се гарантира, заштитни средства и протоколи кои постојат во делот на она што го донесува владата на Република Северна Македонија. Мислиме дека електронската платформа која отвараме на 1 јули, која е потполно функционална за пријавување и запишување на студенти, ќе даде одговор на прашањето на тоа што се случува во Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ние таа платформа ќе работиме цели 2 месеца до крајот на август месец, кога водејќи сметка за тоа што се случува на крајот на август месец, доколку условите бидат поприемчиви во поглед на тоа да може да се направат и некои физички за запишување на студентите, ќе бидат отворени и деловите на физичкото запишување на студентите за прва година на почетокот на крајот на месец август и почетокот на месец септември. Меѓутоа сепак ќе ги следиме состојбите со пандемијата и доколку имаме услови за тоа што го направиме, доколку немаме услови за тоа, целокупното запишување ќе биде низ онлайн платформите на УГД, кои се покажаа во овој момент исклучително компетитивни, исклучително успешни и мислам дека ние како универзитет во овие изминати 3 месеци добро се снајдовме во поглед на одржувањето на наставата, во поглед на одржувањето на колоквиумите, во поглед на одржувањето на испитите и на августовата сесија и јунската сесија и мислам дека во тој контекст универзитетот солидно одговори на она што значи онлайн настава во услови на оваква глобална пандемија. Зошто ние успеавме да се снајдеме добро во оваа онлайн настава? Мислам дека главното прашање лежи во тоа што цело време на универзитетот своето основање до сега се поддржуваат технологиите во поглед на она што значи електронска технологија, она што значи интернет и IT технологии. Мислам дека големата зајакност на универзитетот со овие технологии овозможи да универзитетот полесно се снајде во овие состојби, иако сепак мораме да кажеме дека во многу делови тоа не е реален одговор на самата настава што треба се држи во предавалните. Меѓутоа, во секој случај се надеваме дека ова криза ќе помине брзо и дека ќе се снајдеме малце подобро во времето кое доаѓа. Исто така во оваа прилика сакам да кажам дека имајќи предвид континуираното залагање на универзитетот за студентите на УГД, и оваа година заедно со конкурсот одат 300 партиципации за прва година на сите студиски програми, на сите единици на универзитетот, за најдобрите средношколци кои ќе бидат најдобро рангирани. Сите ќе бидат поделени 300 партиципации за прва година, ќе бидат платени партиципации на студентите од фондовите на универзитетот, сметајќи дека е важен момент во делот на поддршката на студентите во овој момент, бидејќи сепак условите се тешки во економијата и мислам дека треба да се најдат начини и форми да се поддржат студентите, бидејќи, реков, се исклучително тешки условите во економскиот дел на државата и мислам дека оваквиот потек на универзитетот да од собствените ресурси одвои 300 партиципации за прва година е значаен момент во делот на поддршка на студентите кои треба да пристапат на универзитетот во Штип. Диспензираниот центар во Прилеп аналитички направивме досега покажа дека во овој момент веќе бројот е толку намален на студентите таму да неговата оправданост е неминовно ставена под знак прашање и затоа ние како универзитет рековме дека оваа година нема да запишуваме студенти на диспозиран центар во Прилеп и мислиме дека во онаа стратегија што ја правевме и до сега дека универзитетот ќе ги држи само диспозираните центри во Струмица, Кавадарци и Скопје, затоа што ги затвори и ги префрли факултетите што беа дисперзирани, така да во тој контекст универзитетот се профилира еден нов момент, еден нов модел на модерен универзитет кој може да одговори на времето кое е пред нас и да одговори на квалитетно образование на студентите, да немаме многу импровизации во делот на студирањето и мислам дека оваквиот концепт е реално прифатлив, реално добар концепт за наши студенти и мислам дека е важен момент во развојот на универзитетот. Минатата година училишната матура беше тема која што најмногу се говореше. Ова година нема ограничувања за генерацијата која што сега заврши поради корона кризата. Што ќе значи тоа за оние кои што минатата година имаа само училишна матура? Дали има промена кај нив? Како ќе бидат одлуките на Министерството за образование во делот на тие студенти, така ќе постапи универзитетот. Сите оние што одлуки што ќе ги донесе Министерството за образование за таа генерација минатата година ние ќе имплементираме во рамките на универзитетот, така да мислам дека тоа прашање не е во делот на политиките на универзитетот, него во делот на политиките на Министерството за образование и наука. Доколку тие процена дека тие генерации треба да пристапат без училишна матура, без државна матура, ние немаме ништо против во тоа да го реализираме. Директоре, корона кризата, она што се случува ќе го смени целиот свет, сите го говорат тоа, дали ќе го смени високото образование и на кој начин според вас? Дефинитивно да. Мислам дека ова покажа дека не само што го смени високото образование, него што го смени самиот пристап во науката. Ова покажа дека имаме заборавено на важноста на многу значени теми во истражувањата и можеби треба да се вратиме да повторно на тоа да прооцениме кои се прашањата кои се значени за науката и за значени за опстанокот на оваа цивилизација на оваа планета и мислам дека самата пандемија покажа дека во многу делови светската наука не одговори на правилен начин во поглед на тоа дека може да се справи на ефикасен начин со оваквата пандемија и покажа дека сите збиднувања што се случуваат на планетата во поглед на нарушувањето на основните вредности на планетата, на самите природни вредности, еколошки вредности, доведува до тоа да врстите реагираат на различен начин и мислам дека одговорот треба да го бараме во иднина во теми кои се значени за науката во поглед на тоа кои сме, што сме, од каде сме, како ќе обстанеме на оваа планета, значи едни суштински прашања кои треба да го гарантираат иднината на генерациите кои доаѓаат, сепак во една интеракција со една природа, со една планета која има зачувани вредности од она што значи природа, од она што значи екологија, одржлив развој, за да можеме да одговориме на сите прашања кои во иднината ќе доаѓаат. Ова е само едно од прашањата кои ни случува сега. И ова не е прашање кое ќе биде единственото со кое ќе се сретне популацијата во еднината која доаѓа, можеби ќе се сретнеме со многу посериозни предизвици и мислам дека вложувањето во науката, во правите теми на науката, во правите прашања за развојот на самата човечка популација и нивниот опстанок се позначени теми од тоа да се осврнеме само кон подобар стандард на живење, поголеми да кажеме приходи на поединците, мислам дека тие се прашања кои би требало да се важни, меѓутоа не се одлучувачки во тоа да како ќе обстанеме и како ќе преживееме на оваа планета и мислам дека науката е правиот одговор и образованието кое треба да се менува во поглед на она што се случува сега со ковид мерките. Мислам дека ќе треба да многу нови стратегии и политики се развиваат не само во нашата држава, него и во сет образовен свет во Европа и во светот во поглед на тоа како треба да изгледа образованието во едината, сите алатки може што ги нуди современа технологија. И на крај да резюмираме практично утисите на УГД онлайн поднесување документи ќе можат веќе да се реализираат од 1 јули со платформа која што ќе биде онлайн. Од 1 јули отворена платформата за пријавување на студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а запишувањето на студентите ќе биде крајот на август и почетокот на септември во 3 уписни рока согласно конкурсот, меѓутоа во секој случај ќе ги следиме и состојбите со пандемијата и на таков начин ќе се прилагодуваме, ќе одговараме доколку се мерките по, да кажеме, пандемијата се разлабави, се намалат, да кажеме, интензитетот на оваа пандемија, веројатно ќе се пристапи и кон физички, да кажеме, активности во делот на запишување на студенти, доколку проблемите бидат нагласени во поглед на здравјето на граѓаните и здравјето на нашите студенти идни, ние тоа ќе го направиме на онлайн платформите. Благодарам.